Добро вечер во ТОП ТЕМА на 1 април, но не е шегата вечерва тема. Разговараме за оставките на министрите на ДУИ, кои што беа поднесени денеска, а образложени со нивното незадоволство од објавување на нелегално стекнати и прислушувани материјали на YouTube. Еве дел од дилемите за вечерва. Министрите од ДУИ си поднесоа оставки. Ахмети овластен да одлучи што понатаму. Што ја прелеа чашата? Снимките од разговорите објавени на YouTube или внатре партиските ривалитети кои тлеат подолго? Криза во кризата или предизборна операција чист образ? Што значи овој нов заплет? Тоа се само дел од дилемите и прашањата за моите вечерешни гости, а тоа се колешката Катерина Блажевска. Добро вечер и добро дојдовте. Колегата и политички аналитик Саша Ордановски. Добро вечер и добро дојдовте. Здраво ви, добро вечер. И политичкиот аналитичар Сефер Тахири. Добро вечер и за вас. Сефер, би почнал директно со вас и со првата теза од најавата, во која што всушност во тој дух доминира и денешното сообщение на ДУИ. Значи, што ја прелеа чашата, снимките од разговорите објавени на YouTube, како што тврди ДУИ, или пак тоа е само изговор за расчистување на внатрепартиски состојби и несогласувања кои траат веќе подолго време? Има една формулација која што ја користат представниците на Демократската унија за интеграција обично во дебатите, тоа е поврзано со нивната историја, бидејќи они доаѓаат како партија, значи од една воена формација, она тактичко повлекување. Значи, сметам дека се работи за повлекување кое што може да се формулира и да се дефинира како таква, значи тактичка пред јавноста, за да се даде значи впечаток дека Демократската унија за интеграција веќе не може да биде соучесник во влада или пак во власт која што направила низа неправилности и нелегални активности, меѓу другото и прислушувањето на приватните разговори на челниците на ДУИ. Не е доцна за такво тактичко повлекување, да, тоа требаше лани кога се објавија снимки. Сметам дека ДУИ имаше многу причини, безброј причини за да донесе една таква одлука, значи за да се оди кон таков чекор, но мислам дека објавувањето на разговорот помеѓу заменик премиерот Џафери и пратеничката Мехмети во албанската јавност за волја на вистината многу малку имаше реакции и на некој начин многу малку имаше влијание врз македонската јавност. Мислам дека реакциите беа многу далеку, значи се отиде со реакциите. Имаше различни значи мислења дека таквиот разговор не требаше да се објави, односно имаше дел од интелектуалците кои што застанаа зад господјата Преце, господјата Мехмети, бидејќи ние живееме во такво патриархално општество кога во вакви случаи значи обично покажуваме со прст кон тој што е послаб во случајот пратеничката Мехмети, но исто така имаше и мислења кои што одеа во таа насока дека сепак се работи за прашање на морал, најавен морал и етика кој што треба да го имат представниците на било која власт, и мислам дека притисокот на јавноста не го издржа представниците на ДУИ, особено господинот Ахмети, кој што мислам дека во моментот се наоѓа во една многу сериозна политичка ситуација. Мислам дека ДУИ како партија ги минува најтешките денови како политичка партија во Македонија.
Ке ги разговараме и мотивите и можните сценарија. Блажевска, која е вашата оцека? Што стои зад овој потек меѓу овие две крајности? Официјалното објаснување на Дуј, кој што, каде што причините се лоцираат во овие снимки кои што излегува на Јутуб, и она неофицијално толкување дека сепак е ова искористено само како повод Ахмети да расчисти со тие вечни министри и структури во партијата кои предизвикува многу внатрепартиски конфликти, и ниста операција со нови луѓе и со, како што неофицијално велат од партијата, со чист образ, операција чист образ да излезе на следниве избори. Има од се по нешто и смирување на внатрепартиските состојби поради презаситеността на партиската база од некои така наречени вечни министри, меѓу кои спаѓа и вице-премиерот Муса Џафери. А снимката која што се однесуваше на негов наводен разговор дополнително ги разгоре дебатите околу моралниот лик на функционерите, и Ахмети мораше да гаси пожари, но сепак мислам дека случајот со аудио снимките е искористен само како повод за натрупаните веќе прилично многу проблеми во аторот на Дуи, бидејќи би било несериозно за една партија која што се представува како партија која што се грижи за стандардите, за европската интеграција на Македонија и така натаму, за градењето на правна држава, до денеска воопшто да не се загрижи, значи, за стандардите во кои живееме сите ние граѓани, а не само функционерите на Дуи. Значи, ако не излезеше снимката на YouTube за господинот Џафери и господјата Мехмети, немаше да има проблем. Јас разбирам дека во удобноста на таа фотеља во која седат функционерите на Дуи 8 години, тие до сега немале можност на да ги почувствуваат проблемите што ги чувствуваат другите луѓе. Дискриминација на ЛГБТ заедницата, дискриминација, етикетирање на малцински групи. Да, но Дуи некако се изема од сето тоа. Дури и денеска во сообщението да тие го повторуваат ставот, не ние не сме дел од проблемот, туку сме само дел од решението. Си, значи, го дават само тој ексклузивитет. Партијата да ги повлече министрите од владата, ќе беше логично да се очекува кога опозицијата, например, почна да ги објавува бомбите. Ако сум јас коалицијски партнер на ВМРО ДПМН, и ако Социјалдемократскиот сојуз поднеса кривична пријава против премиерот, началникот на УБК, началникот на Петата управа, за незаконско прислушкување на толку илјади граѓани, ако сум јас совесен политички субјект, ќе се прашам, би било нормално да се прашам, што работел мојот коалицијски партнер. И најлогично да се повлечат министрите за да се направи еден јавен притисок да се расчисти таа афера, беше тој период. Тоа беше минатата година, февруари-март, кога всушност се уништувале, како што сега слушаме, системите за прислушување. Значи, јас се согласувам дека за прв пат Дуи вистински плаче во овој момент. Вистински плаче, меѓутоа што е проблемот? Денеска на солзите на Дуи веќе никој не им верува, затоа што они во неколку наврати беа лажливото овчарче кое велеше волк-волк во ситуации кога не се случи волкот. Е сега кога волкот дојде пред нивната зграда, врата, плачат, врескаат. На крајот на криштата, еве, не мора да се враќаме во периодот кога беа објавени бомбите, да прашаме каде беше тогаш политичкиот морал на Дуи за институционалната стабилност, за како функционирало МВР и други институции. Ке се вратиме само еден месец наназад. Беа ли објавени снимки, аудио снимки на YouTube за новинари? Зошто Дуи тогаш не се загрижи? Не ги интересира како тоа се одразува на интегритетот на представниците на четвртата власт? Зошто господинот Муса Џафери да е поеднаков од другите граѓани? Зошто не ги интересира тоа? Значи, ова е една демагогија која што денеска Дуи ја продава, и како може да ги повлекуваат министрите од владата и да тврдат, еве, запишав од нивното сообщение, дека ова е нивни чекор, продолжение на енергични напори за демократија и реформиран политички систем. Еве да прашам, како ќе го реформираат политичкиот систем кога само пред два дена министерот за правда преку конференцијска врска
разговараше со представници на Венецијската комисија и договори дека во целост ќе се имплементираат забелешките на двата закона, за бомбите и за свиркачите. Најавата беше дека амбиција на министерот е до петок тие измени на законот да влезат во собраниска процедура и да се гласаат со консензус. Подсетете ме ако грешам, ама ја мислам дека денеска е петок. Колку што знам, тие измени не се влезени во собранието и колку што е веќе познато, министерот за правда веќе не е министер за правда. И на кого дуј сега ќе му кажува, ќе му продава приказна дека сака реформи, па тие испуштаат шансата преку овие два законски проекти да се спасат од хаосот кој што сега се случува во етарот и кој нив им предизвикува нарушување на моралот и така натаму на нивни функционери, како што јавно и отворено плачат. Второ, мене ме загрижува она што тие го кажуваат дека ДУИ веќе нема да преземе никаква институционална одговорност за она што... за ако излезе ситуацијата од институционална контрола. Е, па тие излегуваат од институциите за да остават да излезе таа од институционална контрола. А мислам дека не е во ред. Со тоа се праќа порака дека ние излегуваме од владата. Ова е веќе ливада, дури не е ни околчена. Може секој да прави што сака. Тоа ќе оди во прилог на нашите тези дека овде веќе влада е хаос. Е, па не можеш да тврдиш дека влада е хаос ако со своите постапки лично го поттикнуваш и го мотивираш тој хаос. А ДУИ во овој момент тоа го прави. Токму тоа го прави. Бордановски, која е вашата оценка, коментар на ваквиот потек на ДУИ? Па добро, колегите кажаа многу релевантни работи, ја не би се повторувал. Ја само би кажал нешто каде ја различно читам некои тие работи. Прво, видите, да заборавиме ова ДУИ, Али Ахмет и така натаму. То све одеднаш излегува многу со нежни уши ова бивши герилци, команданти и така натаму. И сега, откако СДСМ објави на не знам колку пресконференција, 400 и кусу разговори со многу потешки содржини за криминали, местења, избори, за злосторнички издружаја, се одеднаш за еден разговор меѓу наводен, меѓу Ермира Мехмети и Муса Џафери, која е на иначе срамота која не смела се разбира да дојде до можност да биде објавена. Се одеднаш овие седнали нешто таму што вика Катерина, крупни солзи слоновски гледат, па тоа го користат за излегување од влада. Затоа дозволете да не го анализирам тоа, бидејќи тоа веќе го сумиравме. Јас малку поинаку би ја поставил работата за да дојдем до поентата што мислам дека прави сега ДУИ. Мислам дека кога ќе видите координатите на македонската криза, има три точки низ кои што мора да се гледаат сите овие трикчиња, фолклорни елементи, досетки, секакви што се случуваат во последнава година. Првото е дека, особено после Кумановскиот инцидент, цврсто е решението дека кризата во Македонија ќе се разрешува по институционален пат. И тој тип на обиди, и кога ги имало, како што беа орлите, крстовите и така натаму, да евентуално нешто излезе од институциите, тоа во принцип се враќа на тие тоа што го прават, што се вика истото попладне негативно се враќа. Така што мислам дека целото вмешување на меѓународната заедница, со се создавањето на специјално јавно обвинителство, се ова што потоа уследи како пржински процес и така натаму, е институционализирање на излезот на македонската криза. Тоа е првата. Тоа е првата кота која ја обележува периметарот на ова што треба да го видиме што се случува. Второто е фактот дека уште рано во кризата ВМРО остана без мнозинство во парламентот. Значи, се ова што се случува од таму наваму е резултат на тоа што ВМРО не може да обезбеди во парламентот по институционален пат да донесе такви решенија кои него му одговарат. Од тука натаму паѓа релеванцијата на се ова, сите овие плачки, полночни конференции, сите овие, како да ви кажам, смирени, несмирени, нервозни, сите овие лаги што ги кажуваат од Груевски па надолу, бидејќи во суштина они не ја контролираат ситуацијата. Сите нивни решенија, предлози, идеи мора да поминат низ филтерот на ДУИ, за да добијат во парламентот можност да станат институционална некаква рамка или потез и така натаму. И трето, луѓето тоа го знаат, ама често го забораваат, видите, во суштината на позицијата на ДУИ не се работи за љубов кон демократија или кон опозиција или за жалење кон СДСМ или кон граѓанскиот сектор или кон стандарди и демократија и така натаму. Се работи за еден прост интерес дека одење на избори без опозицијата значи дека ДУИ ќе дојде у ситуација ВМРО да има 90 пратеници, а ДУИ 30.
Во тој таков парламент, што би било, се разбира, скандалозно, но дури и во тој таков парламент, кој би произлегол на такви избори, дури поубаво е да земе пиштола, да си го стави на глави и да си пукне. Затоа што во сегашната ситуација дуи е филтерот и контролорот на целата криза. И тоа низ овие патетични изјави што ги прават, низ разни плачки, вешти, невешти и така натаму дуиш Алија Ахмети и компанија што ги кажува, во суштина тој релевантен елемент треба да се има предвид. Затоа дуи толку беше не е тоа, пазите, не е тоа само аха, они американците ги натерале. Видите, проста е ситуацијата. Ако дуи сега каже добро, не е важно, ние со ВМРО имаме мнозинство, одиме на избори, што, а опозицијата каже ба слободно идете вие на избори. Честито нека вие. Што е резултатот од тоа? Резултатот од тоа е за месец дена дуи да дојде у ситуација кога ВМРО ќе има не мнозинство, двотретинско мнозинство, парламент да го смени уставот на кој е дуи кумувала. И сега толку се будали у дуи, мислите? Па тие не се толку будали. Затоа е овој напор да целата работа се одржи во некакви рамки во кои што они ќе останат да бидат филтерот, они се кингмейкерите, они се тие што ги контролираат процесите, а цело време плачат на двете страни. Па се малку вешти, па се невешти, така натаму. Кога ги гледате овие трите коти, погледайте го сега ова што го прават вчера ноќеска. Мене, за разлика од повеќето коментари што денеска ги исчитав, мислам дека е ова влезна дуи. Можеме да разговараме колку е софистициран, колку е паметен, може би грешам, но мислам и дали конечно ќе ми успее дека ова влезна дуј за одлагање на изборите на 5 јуни. Со ова практично се доведува во прашање извршната власт, со ова практично мора да се отвори дебата во собранието и да се сопе распуштањето на собранието следниот петок, бидејќи сите се согласуваат дека услови за демократски избори нема. И според тоа, да поентирам на крај, каква е смислата дуи во идниот петок да се распушти кога ќе го имаме ова сценарио? Бидејќи сите се согласуваат, почнувајќи од ДИК па натаму, дека не е се создаден условите. Сега дуи ќе треба да ова што ви го говорив пред тоа да каже добро, не се согласи, ама знаеш, ја му ветив на Груевски, ма немој. Ти му вети на Груевски. Што ќе биде резултатот од тоа? Сакам да ви кажам, значи, јас се олабавувам од разноразни емотивни и, како да кажем, заговорнички читања на овие работи. Се работи за проста математика, многу прагматична, која е малку советувана, фала Богу што е така и од некои меѓународни фактори, за да тоа не излезе од контрола, и која што покажува дека на крајот на криштата, кој ќе го искомбинирате, фактот дека ќе се решава кризата низ институции, дека ВМРО врз тој процес не може да влие пресудно, и дека е дуј контролорот на тој процес додека се решава низ институции, вие го имате патот како ќе излеземе од оваа криза. И тоа значи неопходно, ја тоа го предвидувам, може би грешам, дека на 5 јуни нема да има избори. Избори ќе има тогаш кога институциите ќе можат да го дигестираат овој проблем со кој сме соочени. Тоа е едно од сценаријата, меѓутоа веќе тука доаѓаме до она точка каде што се каде што виигра влегува и парламентарната математика, мнозинството во моментов е сето тоа тешко да се изведе било какво одлагање на изборите без согласност на ВМРО-ДПМН. Односно тоа да го направат само другите партии, бидејќи одлуката важи. Моменталната ситуација е дека во среда на вечер собранието се само распушти. Да, секоја опција Боби, за рекомпонирање бара на ОНОЗИС. Проблемот на ВМРО е што во среда може да им се случи друга влада, да добијат у која они ќе бидат опозиција. Затоа што таква е математиката во парламентот што може да нема бројки за таа математика. Како нема бројки? Нема бројки. Па ВМРО има 60 глас. 61. 60. Сите други имаат 62. На... Да. Значи, ново мнозинство не може да се формира без согласност и директни договори со трите независни пратенички, бидејќи предходно Павле Трајанов и Лилјана Поповска се изјаснија. Ама јас ви говорам за варијанту која ВМРО нема да биде во новата влада. Значи, ме разбирате, така се постигна пржино. Пржино се постигна после долги преговори, Али Ахмети во еден момент му вика на Груевски. Добро, ако е ова вака, ако ти не сакаш да го подпишеш овој договор што се нуди, тогаш јас утре излегувам од влада, но не излегувам од парламент. На тоа Тачи веднаш додава и јас не излегувам од парламент. Во тој момент Груевски сваќа дека е умалцинство и дека во парламентот ќе се направи нова политичка влада во која што ВМРО ќе се остане во опозиција. Сега можете да замислите која е компликацијата за ВМРО во целата оваа ситуација со специјални судови обвинители да остане во опозиција институционално. Значи, како резултат на функционирање на системот, не како резултат на заговор.
Добро, тргнуваме од ова, од ова прва опција, варијанта, значи, да компликувано е ова, да, но, биде, но така дојдовме до овде. Јас не верувам дека може да дојде до таква ситуација и имаше многу можности, значи, да се формира ново парламентарно мнозинство. Мислам дека сега не е моментот кога ДУИ би се одлучила. ДУИ се наоѓа, како што реков, во тешки моменти заради бомбите и заради заканите кои што се кон нивните функционери, значи, за објавување на приватни разговори. Мислам дека ова како варијанта нема да успее, значи ДУИ ќе си остане во соработката со ВМРО ДПМН, видејќи тоа го покажа во сите овие години, значи од 2008 година, значи тие всушност на некој начин, ако нешто беа принципиелни во нивната политика, значи тоа беше коалицијата со ВМРО ДПМН. Исто така сметам дека ВМРО ДПМН, ако се согласи или пак ако дојде до некоја друга варијанта за одлагање на изборите, тоа би значило преголем ризик од партиски аспект, бидејќи, како што гледаме, вториот случај тортура и третиот предмет, значи тврдина, имаат веќе директно влијание и мислам дека ефектите се кај гласачкото тело и мислам дека тоа на ВМРО ДПМН им се прокнижува во негативен аспект. И затоа сметам дека на Демократската унија за интеграција и на ВМРО ДПМН им се брза да се оди на избори на 5 јуни. Јас не велам дека така треба да биде, бидејќи се согласуваме сите дека услови за избори нема, ДИК нема да го прочешла избирачкиот список, медиумските реформи веќе дури ни опозицијата не ги спомнува, но тоа е друга тема, но сметам дека ако постапките на или пак одлуката на ДУИ не е во договор со ВМРО ДПМН, мислам дека ваквата постапка им одговара на ВМРО ДПМН, но и на ДУИ, бидејќи секој загубен ден значи дека они негативно можат да губат кај нивниот електорат. Инаку само уште една реченица. Мислам дека ако не се објавуваше приватниот разговор помеѓу Џафери и Мехмети, немаше да има ни промена на структурата на министрите, немаше да има влијание ова темата за внатрепартиски превирања, бидејќи таквите муабети за реформи, внатрешни реформи, се формираше една група која што е еднаш гласна, а многу често е безгласна за реформи на партијата, имено за да се покаже демократскиот капацитет на ДУИ, покажува сообщението. Јас сум имал и директни дебати со представници на ДУИ и во нивниот статус, значи, има преголеми ингеренции кои што им се дадени на председател на партијата, имено. Да, впрочем, се натаму останува во рацете на Ахмет. Зашто разговараме дека е ДУИ демократска партија? Не, разговараме дека па во статутот на ВМРО има член кој што вели дека председателот на партијата во статутот на ВМРО. Во СДСМ тоа го нема, иако праксите може да бидат и таму, пара да направиме аналогии. Дека председателот на партијата има право да смени секаков став на колективно тело во партијата, под услов да го извести колективното тело во некаков рок. Го има и во статутот на ДУИ. Значи, што е ново во тоа дека ДУИ е една недемократска партија, начело со еден султан, кој се играли Ахмети? Да, сакам да кажам дека ново нема ништо, но значи, они по секоја цена се обидуваат да се оди на избори на да, ма се време, јас стварно, ја апелирам на оваја точка. Добро. Јасна ми оваа логика дека ДУИ му се брза на избори. Им се брзаше и на 24-ти. Се разбира. Под услов да на изборите учествуваат сите. Е сега. Идната недела ние сме свесни дека ќе излезе ДИК, ќе излезат странци, манци, домашни, невладини, влади, и кажат, видите, услови за избори нема. Ама знаете, у петок се распушта парламентот. На тоа опозицијата, ја не знам, но може да каже, видите, ние нови избори не одиме.
Одеднаш се видува драматично да го издржи притисокот. Добро, да речеме дека сега ние не сме бабаванџи да знаеме што да предвидуваме, но јас ви кажувам во симулацијата, одеднаш се минува драматично ставот на ДУИ за заинтересираноста за одење на избори. Заради ова што ви го кажувам. Одеднаш ДУИ од таа голема заинтересираност што побрзо на избори би ќе им паѓа рейтингот, се соочува со варијанта да оди на такви избори во кои што ВМРО ќе освои двотретинско мнозинство. И се јаве прашувам вас, дали е тоа сега тој горнив интерес на ДУИ? Просто е прашањето. Значи, оставете ги овие сега емотивни, ова, вака било, така било. Тоа ќе биде резултатот. Ќе направат избори на 5 јуни, цела опозиција ќе ги бойкотира, ќе си ги поделат со излезност од 20%, 30%, 50%. Јас мислам дека овој пат опозицијата нема да оди добра, кон таков. Види, сакам да кажам, Сефер, може би нема, но јас поставам прашање што ќе се случи ако има. Значи, јас не велам дека ја не знам. Ние сега стварно сме малку баба Ванѓи. Но јас ви кажувам едно сценарио кој е сосема можно. И тоа сценарио драматично ја менува заинтересираноста на ДУИ за избори. ДУИ е, да, заинтересирана за брзи избори, но под услов сите да учествуват на тие избори, за да не им дојде резултат од кој што постојани се политички мртви. Потоа гревот на Али Ахмети, не пред гласачите, пред историјата, ќе биде огромен. Не, јас мислам Кате, дека можно ли ова е првото сценарио за многумина малку веројатно за рекомпонирање што го спомнува Сачи? Ситуација да бидат малцинство во парламентот. Дали ова сценарио можно според вас? Да одат на избори со ВМРО без Прво рекомпонирањето, кое што го спомне Саша. Ново мнозинство без присуство на... Инако се извинам, ВМРО... и јас мислам дека е тоа многу компликуван вариант и нема да се стигне до тоа. Не. Но е можна. Но како симулација е можна. Само како симулација, бидејќи ниту со рокови, ако предходно не се поништи одлуката, бидејќи не се само распушта собранието, како што велите во петок, туку во среда на полноќ, значи до среда да, не може да функционира, видите, не може државата да функционира без влада и без собрание. Ова е потез на ДУИ, ја враќа се дискусијата назад во собрание. Мора да се отвори расправа, но не ја враќа на тема ново парламентарно мнозинство заради математика. Така е. Значи тоа е тешко остварлива математика, не само како математика и како суштина, затоа што не верувам дека ВМРО ДПМН ќе седи со скрстени раце ако такво сценарио се одвива пред нивните очи. Што ќе прекат? Не разбирам, ќе седи со скрстени раце, ќе ги раскрсти раците, што ќе прекат? Значи, ќе прекат во институционални решения? Не, јас само сакам да кажам дека во сите клучни моменти, кога ситуацијата била падни стани, партијата ВМРО ДПМН секогаш се повикувала на народ. Значи, јас се плашам дека овие експерименти што ги направи ДУИ во последни од вчера и денешно уште понејасно соопштение каде што се оградува од излегување на ситуацијата од контрола, може за жал да води кон ситуација која навистина ќе излезе од контрола или се создава терен за да излезе од контрола и потоа на сцена да настапи народот, односно на сцена да дојдат глинени гулаби кои што треба да гинат заради нечија власт. Во овој момент, ако ДУИ сака да одигра конструктивна улога, било каква, во контекст на оно што го сообщува, реформи, до крај дека ќе се бори, сообщението е многу нејасно во смисла дека сега сите одлуки се централизирани кај лицето Али Ахмети, лидер на партијата, а во остатокот цело време се зборува во множина, таа множина дека партијата декларативна ќе продолжи, да. И оперативна еднина некако не ми се согласуваат и не можам да сватам. Мислам, тоа е дел од истата таа демагогија. Она што ДУИ може да го направи во овој момент е да инсистира на широка, создавање на широка коалиција. Со кого широка? Со четирите партии. Само ДПА фали во власт. Молам? Само ДПА фали во власт да биде. Да. Значи, тоа е можно. Ново парламентарно мнозинство без ДПМН не е можно. Па добро, тоа е парламентарно мнозинство ново. Сите четири партии во владата. Да, но тоа, што тоа апсолутно мнозинство не менува на работата. Вие зборувавте за мнозинство без ДПМН. Тоа секогаш виси како закона за ВМРО, видите. Виси како закана, но реално во овој момент е неостварливо ни математички, ни политички неостварливо. Затоа да го отфрлиме за... Се согласувам, го разбирам тој аргумент. И од аспект на легитимитетот, бидејќи Ахмети се повикува секогаш на тој легитимитет кај македонците и албанците, извини, Саша. Слушайте тоа на што се повикува. Добро. Се повикуваше Груевски на се, па видевме што правеле.
се повикуваше Ахмети на социјалдемократски принципи, видовме што прави. Баталите тоа на што се повикува. Тоа се тажни пресконференции после полуноќ. Јас сакам нешто друго да адресирам што Кате го покренува, кој е важен аргумент. Со други збори на Кате позицијата е дека е во една ваква ситуација. Ако ВМРО се почувствува заизиграно, може да извади работата во институции, народ и така натаму. Да. Се враќам на мојата прва кота. Значи, договорте целата работа да се решава институционално. Доколку ВМРО мисли дека има сила... Ама тука во оваа ситуација договорот од пржино би го прогласили, а тие за неважечки? Прво, тоа не сум сигурен, затоа што они не се единствените, они може да кажат за нас не важи. Да, да. Имаме една оценка веќе од ДУИ, дека целиот процес е веќе компрометиран. Да ми кажам, видите се, се јас ве ставам, како да ми кажам, ја не го гадам интересот на ДУИ и ВМРО, ја го гадам интересот на демократијата. Ама, и на правната држава. Па ние обратно зборуваме цело време. Значи, кои би биле нивните интереси? Ние цело време зборуваме за партиските, не зборуваме... Бидејќи очигледно јасно од интересот, интересот на демократијата на државата, и на реформите и на промените е одамна заборавен и ставен на дакта. Не е одамна заборавен и не е ставен на дакта. Тој е ставен низ институционално решавање. Слушайте, чекайте, мора малку дисциплина у ова, иначе ќе предеме во фолклор, што баш ова ДУИ го збори. Значи, интересот на правната држава и на демократијата е ставен во овој цврст институционален процес кој се вика пржински договор. Како резултат на тој цврст институционален процес се реинвентира институција која се вика специјално јавно обвинителство, што сакам да го што сакам да ви кажам. Доколку они влезат во тој ризик да го поништат пржинскиот процес. Тоа ќе дојдеме во ситуација за која што разговаравме дека опозицијата, демократските сили, меѓународната заедница каже добро, и се што ќе правите? Ќе одиме на избори. Одете на избори? Ние не учествуваме на изборите. Меѓународната заедница ќе ги прогласи за една лига. И потоа, видите, у политиката секојаш има следниот ден. Па затоа велам значи, дека ова ќе прави е единствено ВМРО? Решение, сознавање на широка знаете како, коалиција. Ама ова не се одлуки на квиз. Меѓу овие одлуки постои и ден и ноќ у кои се објаснуваат овие работи. Значи, ќе дојде некој и ќе му каже на Али, на Заев, на ВМРО, на која ова и на Груевски, кој, добро, ти што сакаш себе? Ама ние за пржино не важи, не знам. Што сакаш да важи? Е, па ние за... Разбирате, и која ќе се образложат сите овие работи. На крајот ќе имаат сите они можност да изберат сакаат ли да продолжат во институционална рамка или мислат да се закануваат со вон институционални мерки. И сега, од тука натаму сценаријата стануваат комплексни и е тоа сега прашање на ресурси кои колку може и што да прави и да издржи. Па и не сум сигурен. Се знае да се... А не, воопшто не мислам дека се знае. Ја воопшто не, не сум во апсолутно јас не се согласувам. Меѓутоа за жал, затоа што ресурсите не се само куршуми, ако мислите тоа. Ресурсите конечно не се ни само пари. Народот не е кај нив. Ако мислите на народот, тој не е кај нив. Да, мислам дека се на народот не е кај ВМРО, ДПМН и кај ДУИ. За ова мислам дека со крстот се покаже, значи, ама... дека тоа е така. Со се се покажа. Так. Народот е заинтересиран за институционално решение. Тоа се тие чешки, тешки чизми што ги облачи ВМРО, бидејќи немаше друг избор. Да. Не затоа што сакаш. Да, и сега повторно Кате, јас видите, малце ја туркам тезава за да дојдеме у ствари до оваа суштина на дебатата. Повторно ќе дојдат они, па е тоа и на 25-те му се случи на Груја. Он може да беснее, да крши, да се биде на крај како поп ќе се излезе после полноќ да каже, тоа... видите, решивме уште малку да ги одложим. Меѓутоа, на 23 февруари доминираше тезата, која што мислам сега исто така се враќа во живот, во заднината на овие сценарија за враќање на состојбата како пред Пржин. Абе, Кате, која е перспективата е абсолютно... на таа состојба на владетувач што ќе владе таа состојба? Ставревски зема по 10, по 100 милиони неделно. Ја разбирам, они ќе си го решат проблемот таа недела. Ќе се вратат и ќе станат веќе отворена диктатура. И сега ние можеме да отвориме, ако сакате дебата вечева, дали ВМРО, ДПМН и Македонија како такво има капацитет за отворена диктатура. Оти знаете како е, паметните диктатури не прават само пуч вечерва, него гледат кај ќе бидат негдека у јуни, у септември со процесот. Не е ова ни Сирија, не е ни Белорусија. Затоа ви велам, значи видите, таа математика они може да свесно и може да несвесно си ја прават, затоа пристанаа на се ова. Па да може да го направат поинаку, што мислите, ќе се согласеше ВМРО да има пржински договори, да има да му чепкаат и да има она. Све ќе поапсеше да можеше. Не може. Они може да прават, може би, нереди, мислам дека се доволно свесни да не влегуваат во такви сценарија, но они немаат поддршка, ниту ресурси за драматичен развој на ситуацијата. Јас не би исклучила поддршка. Никој не може да се каже дека партиските субјекти немаат
одредена бројка на приврзаници, симпатизери, луѓе кои што во одреден момент на нивен повик би излегле на улица. Значи, тоа не смееме да го занемариме. Без оглед, дали ќе тврдиме дека се тие луѓе купени со сендвич, не е организиран... важно, да, не е важно, не е важно. Не е важно. Че бројка на луѓе ќе зафати одредена квадратура на нечи плоштад. И потоа, следниот ден, што ќе биде со плоштада? Ама јас не сакам да помислам што ќе биде следниот ден, ако дојде така сценарија. Не сме ни вечерна за доматински мобед, што сакаме да помислиме и не. Правиме политичка анализа. Мораме да се издигнеме од емоциите. Значи во ред, се согласувам. Вемор има доволно автобуси, па се емоциите. Вемор има доволно автобуси да го завземе плоштадот. Добро, ќе поделат сендвичи, музика, ќе развиат знамени. Нема да има овде музика, Сашо. Не, не, добро, може и пукање да има, се согласувам. Добро, еве, пак емоција. Ма да речеме, ќе има пукање. И следниот ден што ќе прават на плоштадот? Што ќе прават следниот понеделник на плоштадот? Оти, ја разбирам се поддршкава. На крај ќе се уморат, некои ќе се уморат, ќе донесат нови. Колку пати ќе ги сменат? Видите, тој што решил да прави диктатура, тој мора да направи одржлива диктатура. Значи, он не може, како да кажем, иначе глупаво да направи диктатура, може он да не поапси мене и вас, јас сум секако високо на листата. Може да има многу непријатни ситуации, а не викам дека тоа пријатно сценарио. Но ви кажувам дека од аспект на диктаторот, кој решил тоа да влезе во таква авантура, он мора да мисли на следниот понеделник. Во таа смисла ВМРО нема ресурси за диктатура. Не знам дали нема ресурси. Ако собранието треба да се распушти и се распушти, како и на 23 септември, ние ќе гледаме слика како министрите Спасовски, Ременски и дополнителните заменици министри одат да ги депонираат оставките во владата, доколку реши да не оди на тие избори. Значи, раководните ресурси во клучните министерства во еден период во кој се можни, како што вели ДУ, излегување на ситуацијата од контрола, повторно се враќаат кај владачката партија. И не се ова емоции. Ова е нешто на што секој мора да помисли, најмалку јас како граѓанин. Тие што се на позиција да направат проценка што би можело да се случи од едно неодговорно однесување на сите во моментов. Пред се на оние кои што ги имаат најголем дел од полугите на власта во овој момент во своите ресори. Па добро, ама веќе се согласив дека ДУ и веќе неодговорно се однесува. Многу во овој контекст само дека во без разлика што се однесува ДУ и неодговорно, значи во клучниот момент, дента кога треба да се одлучи, значи за распуштање на собранието, пратениците ќе бидат доеден таму за да се само распушта собранието. Собранието се само распушта по автоматизам, одлуката е донесена, не треба нито да се соберат, Сашо вели, Сашо вели, јас мислам дека ова можно да сега се врати една друга дебата во собранието заради ситуација која може да отвори други се врати, мора да се врати веќе во понеделник. Да, да, како после ќе биде Сашо вели дека може, значи меѓународниот фактор ако инсистира дека нема услови за избори, значи ДУИ да го промени мислењето. Мислам дека ДУИ веќе не е таа конструктивната партија. Јас не го глорифицирам, нити го намалувам, значи, значењето на приватниот разговор. Но не е овој еден приватен разговор. Значи, има директни закани, меѓу другото, имаше закана кон председателот на Огранокот на ДУИ во Чаир, дека ќе се објави и на него некаков приватен, предпоставен, не знаеме дали постои таков да, разговор и така натам. Има теза дека ДУИ во моментов, извини се, не е конструктивната лута, партија на СДСМ и на ВМРО, бидејќи не го знае изворището, дека ДУИ во моментов е подеднакво гневна, според некои неофициални информации, и кон СДСМ, и кон ВМРО, бидејќи не го знае. Бобе, изворището ние гледаме кој прислушкувал, изворището се знае. Тоа е ДБК. Управата за изворишната се знае. Се они се у димензијата на последиците и се занимаваат со разбирам, ама, не, што решава ДУИ со објавување понатамошно на снимките кои излезе од влада. Не па тој што сака да ги објави дали седи Муса у владата или не седи, ќе ги објави у понеделник. Така што се... не разбирам што е политичката цел на ДУИ со овој потез. Ние драматично на полноќна седница политичката се е? Цел е значи добре, тоа е таа втора втора теза операција да. Чист образ, ама за неа по кратката пауза добре. За реклами мораме да одиме на реклами, се враќаме за кратко. Останете со нас.
политичките аналитичари Саша Ордански и Сефер Тахири и колешката Катерина Блажевска се мои гости вечерва во обид да се да ги анализираме последните потези на ДУИ и последиците од нив, пред да продолжиме и краток преглед на собраниската математика и можните сценарија што го направи колегата Панта Джамбасовски. Со денешните оставки на 8 министри од ДУИ, ако се вклучи и на тогодишната оставка на министерот без ресор Бисар Фида, тогаш образложен од лични причини, станува збор за повеќе од една третина министри во кабинетот на Емил Димитриев. Тоа според уставот би значило дека е потребен избор на влада во собранието во процедура како за нова влада. Роковите се куси, бидејќи на 7 април собранието треба да се распушти, односно му престанува мандатот. Според експерти кои ги консултиравме, техничкиот премиер мора денес да ги прифати поднесените оставки, а потоа најдосна до 6 април на собранието да му предложи кандидати за испразнетите места. Техничката влада мора да функционира во предизборниот период и да носи одлуки. Мандатот на Димитриев како председател на владата во овој случај не е спорен. Тој може на собранието да му предложи нови имиња за министри и заменици министри, независно од нивната партија или друга припадност, но може да оди со замена и на други министри од редот на ВМРО-ДПМНЕ и да предложи нови кандидати. И во двата случаја практично станува збор за реконструкција. Димитриев би можел да оди на варијантата да предложи сосема нова техничка влада потпрена на кадри од сите 4 партии кои го подпишаа договорот од Пржино, што е малку веројатно бидејќи против такво решение беше ДП, или пак да оди на избор на сосема нова техничка влада базирана на експерти која би раководела до изборите, независно дали би се одржале во јуни или подоцна. Во парламентот е доволно просто мнозинство, тоа значи најмалку 62 пратеника да дадат поддршка, што пак од друга страна го отвора прашањето како ќе гласаат пратеничките групи. Коалицијата на ВМРО-ДПМНЕ во парламентот, која број 60 пратеници, ќе мора да добие поддршка од пратеници од опозицијата, која сега партиципира во владата, доколку пратениците од ДУИ гласаат против. Изјавата на лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски дека граѓаните ќе оценат која и каква влада ќе се состави во иднина, експертите ја толкуваат како изјава за на употреба, бидејќи велат граѓаните ќе одлучуваат зидна влада која ќе се составува по предвремените избори, но дека до тогаш владата не може да функционира ако деновиве не се пополни празнината од една третина од кабинетот на Димитриев, бидејќи уставот тоа го налага. Се отвара уште едно прашање, ако ДУИ не учествува во новиот кабинет на Димитриев, тоа ќе значи напуштање на непишаниот договор за кој се избори токму партијата на Али Ахмети, во секоја влада да учествува партија која е изборен победник во албанскиот политички блок. Но наредните денови сигурно ќе го разјаснат и главното прашање, а тоа е дали се работи за уште поголема политичка игра. Во соопштението на ДУИ е наведено поднесување на оставки, но никаде не пишува дека нема да се предложат нови имиња за министри. Затоа пак е нагласено дека лидерот Али Ахмети ги има сите овластувања за натамошни одлуки и дека деновиве тој ќе одлучи за натамошните чекори на интегративците. Дали тоа може да биде одлука за учество во владата на нови основи со нови имиња за кои нема компромитирачки материјали, ќе се знае токму во наредните денови. Тоа беше прегледот на колегата Панта Джамбазовски, многу комбинаторики и собраниски и политички математики. Дел од нив обсервиравме овдека. Сефер, една од варијантите кои што ја споменува во ДУИ е она што јас го нареков операција чист образ, односно именување само во понеделник на само нови министри и тука да се заврши постапката, да се остане на сите други одлуки да останат така како што се. Што тоа би донело за ДУИ? Тоа е по-веројатната варијанта, значи ДУИ да предложи нови министри во ресорите кои што ги имаше. Мислам дека од партиски аспект тоа може да биде како едно надминување на состојбата во која се, но мислам дека долгорочно нема тоа да влие врз рейтингот на Демократската унија за интеграција, кој што и без да се случува овие значи оставки или пак ова повлекување се намалува. Тоа е резултат на нивното коалиционирање за кое што ние аналитичарите зборевме сите овие години дека е непринципиелно и дека на некој начин учествуваат во незаконски и во многу случаеви и против значи демократски одлуки кои што ги донесуваше владата. Чист образ операција, мислам дека
е доцна како таква операција пред избори кои што би се случиле во јуни, сметам дека тоа што им останува како варијанта, значи, на ова партија, освежување со некои нови кадри кои што се во партијата, ама не биле експонирани, тоа ќе се случи веројатно, но мислам дека они, значи, нивниот рейтинг ќе биде намален како резултат на цел. Препознаваш ли стратегија во ова што го прави Ахмети, бидејќи иако Ордановски рече дека се ова фолклорни елементи и трикчиња, ситуацијата е премногу сериозна. Кога ќе поминува трикче со чисто образ, де да те праша? У која чар си били? У турска чар си у последно време, на Битпазар си били, ние со Сефер сме таму. Како ќе помине ова трикче дека они ќе не сме да се вистина? Ова како Види, стратегија, значи, не е, бидејќи не изгледа како стратегија. Значи, ова е аток ситуација во која што се наоѓа партијата и мислам дека они, како што реков, сега се обидуваат да ги санираат последиците. В сушност, они цело време со ВМРО ДПМН придонесувале за да се дојде до ова ситуација. Жал ми е што се во ваква ситуација, знае јавноста, јас сум бил и во ова студио, јас сум бил, можеби, еден од најкритичните значи аналитичари кон ваквата политика, затоа се обидувам овие денови да бидем по-смирен во смисла, по значи да не, има во албанскиот фолклор, значи, една таква, значи, порака дека тој што е слаб не треба да го напаѓаш. Во контекст Ордановски на тоа сценарио со на кое што на вас ви се чини сценарио чисто образ малку подсмешливо, очигледно некој во таа партија може би верува дека може да успее бидејќи содржината на голем дел од сообштението упатува во тој контекст. Без... Па вие тука ќе прочитате дека ова е тенденција од 2002 на креирање фалсификации, составање на Албанци и така натаму. Таму има само еден агенц кој што може во одредена смисла, во одредени околности да му донесе гласови на дуј од ова што. Тоа е зајакнување на националистичката карта. И делот со општението предупредува за дека оние веќе нема да бидат одговорни и така натаму. И тоа они го пробаа со двоглав орел, крст сценарио и така натаму, и тоа е единствената карта која на дуј во оваа ситуација која Сефер многу прецизно ја пишува, какви чисти раце тоа, оние ќе сменат, ќе донесат на млади, па овие ќе заборави. Значи само тоа, таа линија на затегање на односи, може и со некаква драма на меѓуетничка основа, може би можело на дуј, во зависност од тоа како тоа ќе се развија, да му донесе поголема поддршка од ова што може да се види како ќе оди доколку работите одат пак. Но тоа повторно не враќа на мојата прва точка. Извадење на целиот процес од институции. И се е повторно прашање дали е дуј спремен да го превземе ризикот врз себе со знаење на целата негов историјат, со целата негова соработка сегашна и мината со меѓународни институции, со целиот негов капацитет за разноразни работи и така натаму, дали е спремен да го превземе тој ризик повторно да излегуваат институции на ваков драматичен начин? Јас мислам не. И затоа ова чисти раце, чисти образи, тоа нема врска. Е сега, ако мислите дека има потенцијал, оти они тоа го проба, ова Тодор Петров и ова компанија и така натаму, се тоа се виде. Куманово крајна линија, знаете колку висока цена плаќа Агахмети заради Куманово, која беше точно на таа линија сценарија. Да, он ај, не малку може ќе да направиме една свадба со пукање, ќе се ги зајакнеме ситуациите. Они не може да се опорават од тој удар. А и кој знае какви консеквенции ќе има у догадна една. Потоа пробаа со орлите, со крстоите, тоа се распадне истото попладне. Бе народот веќе не е будала. Ти можеш да собереш ова кате што вика 2-3 илјади административци, поддржувачи, сигурно има хардкор партиска, па тоа се стотици луѓе, еве нека се 2000. И ти ако немаш сценарија добро, сега ќе ги собереме, ќе се степаме, ќе дое полиција се, следниот ден што ќе правиме? Тоа е политиката. Што ќе прави дуј следниот ден? Оти следниот ден ќе дојдат други луѓе кои што ќе се занимаваат со нив. Тие може да нема да носат машни и вратоврски. Ние сме имале дека луѓе што имале чварки на рамењата. После влегуваат у друго сценарио, во кој што за нив не гледам дека има некаква политичка и демократска корист од тоа.
И немојте мислите дека овие што седат у Мала Речица, овие што седат на Бихачка, овие што седат, не знам кај седи сега во МРО, во нова изграда, кај седи, дека не се свесни за тоа, дека не се одговорни луѓе, таму има професионалци кои кажат, чекай бе, ова се авантура, не влегу има авантури, и дека со нив не се разговара во јавност и за овие аспекти. Има луѓе кои им предочуваат сценарија. Добро, се вие што сакате, сакате да правите меѓуетнички судири, и кај ќе идете вие со тие судири? И што ќе правите третиот ден? И петиот ден кој ќе ви снема пари, како ќе го решите тоа? И после шестиот ден? Така што не е тоа баш така, не ги преценувајте. Има зликовци у Македонија и на Балканот многу, но ситуацијата не е ниту 90-ти години, ниту 2000-ти години. Многу е воздржана денешната изјава на председателот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски, дека не сака воопшто да го коментира тоа, бидејќи тоа е одлука на партија. Во суштина се работи за распаѓање на една техничка влада, создадена со договорот од Пржино, или дури губење, можно губење на мнозинството. Како ја гледате на ова воздржана, може би, и намерно воздржана реакција на Груевски? Ја гледам во контекст на тоа дека без оглед дали е договорена или недоговорена, на двете партии им оди во прилог. Значи, они што вика Сефер сега се обидуваат да ги санираат од дуи штетите, а истото ќе се обидува и ВМРО-ДПМН, затоа што побрзо се рециклираат изборно пред специјалното јавно обвинителство да симне голем дел од образот, Од чистиот образ, тоа е трка со времето, она што го нарекуваме спора правда и брзи избори. Значи, сега веќе ние доаѓаме до финишот, 90-та минута, еве го, 7 април. И едните и другите се заинтересирани што побрзо изборно да се рециклираат и да се ги зафатат истите позиции. На ВМРО затоа молчи, меѓутоа ВМРО и мислам дека не е сигурна, е воздржана и од аспект на тоа, без оглед колку се со коалицијскиот партнер на линија, колку споделуваат дел од овие работи, колку делат заеднички минат труд, заеднички тајни, заеднички вакви слични падни стани ситуации, сепак стравот кај ВМРО-ДПМН дека под влијание на гарантите на договорот од Пржино може да се случи нешто во последен момент, не треба да се подценува. Тој страв стои, затоа што без оглед дали Али Ахмети на 23 февруари ветил дека нема повеќе да има одлагање на избори, ако се случи утре нешто или една најобична фудбалски надпревар, не знам кој беше, што со висок ризик, за кој што веќе се спекулира дека треба да послужи како повод за некакви инциденти, вие можете да дојдете до една точка од која после нема враќање назад и во еден ден паѓа се во вода. Дали вие вчера предпоставувавте дека на крајот од денот дујки ги повлече министрите од владата? Не. Овде ситуацијата се менува од секунда во секунда, без можност човек на реални параметри да прави проценка, бидејќи се тоа што се случува на моменти нема никаква логика. Првите коментари на вчерашната вест беа всушност дека е преуранета првоаприлска шега. Да? Уранета, да. Првите што ја објавив на Фейсбук имав такви реакции. Е, сега, зошто дуј би чукал на отворена врата ако изборите доаѓат? Че јас не исклучувам можноста дека има некоја поширока игранка во сето ова, во која дуј повторно добива, меѓутоа она е, како да речам, сепак политичкиот субјект од кој многу зависи распредот на оваа ситуација. Меѓутоа, дали е дуј пред избор сега да се одлучи? Бидејќи се чини дека во целиот овој процес, и пред Пржино, за време на Пржино, после подпишувањето на Пржино, дека цело време успешно игра меѓу две страни, или седи на две столчиња, и со ВМРО-ДПМН, и со меѓународната заедница. Дали сега веќе... Дали сега е веќе времето за одлук? Во еден период од пржинскиот процес, кога ВМРО играше премногу тврдо, и имаше моменти кога премиерот Емил Димитриев не беше затекнат од амбасадорот Бејли за да му ја предаде оценката во владата, си беше во пробиштип. Кога беше на разговори во ВМРО-ДПМН, не беше пречекан од лидерот на партија, така натаму. Адвокатот и пренесувачот на пораки, Гулабот писмоносец, постојано е дуј. Дуј во многу
затегнати ситуации во преговорите меѓу ДПМН и гарантите на договорот беше нивниот адвокат, овластен адвокат, кој што ги пренесуваше пораките, ги омекнуваше позициите и преговараше меѓу ВМРО, преговарач меѓу ВМРО и гарантите. Значи, сега ДУИ веќе доаѓа во ситуација кога ќе мора да се определи. Дали ќе биде и натаму адвокат, партнер на власта, човек кој што пред меѓународната заедница ветува едно, кога ќе се врати во партискиот штаб и ќе се закачи на линија со партнерот, договара трето, тука веќе нема простор за такви игранки. Мора да се изјасни што му е намерата и тоа ние ќе го знаеме наредниве денови. Ако во понеделник предложат нови министри, тоа ќе биде најсмешната работа што може да се случи, бидејќи што може да направат министри кои што во изборен период би имале само техничка функција. Зашто би биле тоа дифени мечиња на набивање за да ги пуштаме да одат до некое министерство и да се враќаат дома? Која е улогата од нив? Никаква. Сетер. Значи, јас не сум склон барем во обидот за анализа, како што го нарекуваш, бидејќи на вистина ситуацијата е парадоксална и не можеме со прецизност да кажуваме што ќе не се случува. Но не сум склон да размислувам дека ситуацијата може, значи, да ја прелие чашата и да излезе надвор од институциите, бидејќи мислам дека Македонија како држава, како капацитет на институции, на демократски вредности и така натаму, нема таков потенцијал за да се справи со ситуацијата. Има и еден друг момент кој што го спомнуваше господинот Ахмети, ама во друг контекст, а кој што дел од јавноста го исмејуваше, а тоа беше фактот дека Македонија може да се соочи со тешки ситуации, бидејќи се случуваат процеси како што се Сирија, Украина и така натаму. Јас мислам дека украинското сценарио за Македонија би била погубна, бидејќи во моментот, значи, ние и така имаме паралелни институции. Ние и во моментот имаме паралелна полиција, која што функционира со две наредби. Значи, едната е од СДСМ, другата е од ВМРО-ДПМНЕ. Ако сакате јавното обвинителство, одлуката на судијата за притворот на директорот на Петата управа исто така покажува дека всушност кај дел од судството имаме паралелизам. И како резултат на тоа мислам дека излегувањето на ситуацијата од контролата, не само од меѓуетнички аспект, бидејќи ние се соочуваме и со геополитички настани, како што се кризата и така натаму. Ние сме исто така свесни дека може да се радикализира ситуацијата не само од меѓуетнички аспект, не само од аспект на етничките односи, но и од аспект на интрамакедонските односи. Бидејќи, сметам дека во моментот државата се наоѓа во многу тешка ситуација, но склон сум да верувам дека сепак политичарите, како што вели Ордановски, ќе смогнат сили да некој паметен во нивните редови да каже дека ова може да води далеко. Не зборувам за ситуации на протекторати. Не верува дека така ќе смогнат сили, туку дека некој ќе дојде и ги натера да смогнат. Некој ќе ги натера тие паметните што останале тамо, ако ги има, а веруваме дека ги има во сите партии, бидејќи тогаш се отвараат други прашања. Се отвара прашањето на федерализацијата, кое што се зборува во дел од албанските кругови, за кое што се молчи во јавноста. Се отвара прашањето на протекторатот и разни други процеси, кои што не треба да бидат табуа, треба да ги ставиме на масата за дискусија, бидејќи кога има криза, нормално дека во такви ситуации има и други решенија за криза. Само една реченица во контекст нова. Ние цело време зборуваме за 4 партии, што тие може да дадат, што тие може да се договорат. Ова на што денеска реагира ДУИ е крик против она што им се случува нив со аудио снимките,
Меѓутоа, сите забораваме дека тоа е веќе непознат елемент. Дали се работи за подземје, чие подземје, политичко, полициско и така натаму. Значи, сега во целата оваа ситуација, непознат фактор е моќта на политичкото подземје или полициско подземје, кое во моментов го натера Дуи да дојде пред зидот на плачот и да го направи ова што го направи. Само би сакал да предупредам, одлуката на Дуи, според моји извори, не е така нагла. За таја комбинација, така, нагла. За таа комбинација и за таа можност се разговара повеќе недели. И немојте да паѓаме под импресија дека таму нешто се донело. Ама јас не, јас не зборам само за одлуката. Второ, имам една друга генерална забелешка која проявува во целата јавност. Постои една импресија за некаква силина на ВМРО ДПМН, за силина на ДУИ, за силина на СДСМ. Видите, многу од тие, како да кажам, позиции на сила и така натаму, тие не треба да се поценуваат, пак ќе се навратам, будали има сегде. Меѓутоа, не се тоа веќе структури кои што можат генерално да се закнат за целото општество. Тие може да направат инциденти, некои од нив, може тие да бидат многу непријатни инциденти, нема таму капацитет за правење преврати. Второ, кога разговараме овдека за одредени актери, вклучувајќи го Али Ахмети и така натаму, видите, Али Ахмети не е у позиција да преговара за максимални решенија. У таа позиција не е ниети Груевски. Дури мислам дека они не се во позиција да преговарат ниту за оптимални решенија. Они се во една тешка демиш контрол фаза. Мислиш дека 5 јуни е максималното решение? Не, не, не говорам за датуми, говорам и за нивните лични позиции. Се, знаете како, тие се политичарите на разни нивоа кои што ја донесуат државата до овде. Да не мислите дека од сите овие расплети, дека они ќе излезат како што, како милионери кои што ќе седат со чаши со сокчиња овие убоја и со чадорчиња. Се се луѓе кои што се свесни дека целиот овој расплет, како и да се случи, нема да заврши со чашки и со чадорчиња. И сега тоа што нив им се спротиставува, чекайте сега да видиме. За ова се што се направи, мора да се понеси одговорност. Ние ви нудиме, ние се мисли некаква јавност, меѓународна заедница, стандарди, пракса и такава, тоа да биде институционално. Вие ако мислите дека можете да издржите и да го изнесете процесот во институциите и да правите драми, ве предупредуваме дека таа работа нема да ви се исплати. Дека тогаш нема да можете ни за минимални решенија да преговарате. Ќе направите штети разни, но после тоа нема враќање назад. И затоа викам, ја не мислам дека ќе дојде некој нив да им каже. Има и такви што доаѓаат. Тие не ги даваат на вести дека се стретнале. Но мислам дека во тие партии има капацитет на луѓе кои што не се сите блесави и не се сите нити убици, нити криминалци, нити се, како да ви кажам, нити во ВМРО, нити во ДУИ, нити во СДСМ. Не можеме да предпоставиме дека се тоа се збирштина на болесници кои што сега ќе бомбардираат со нуклеарна бомба Македонија. Сакам да кажам, видите, на крајот убава една дискусија развивме со можности разни. Да, но предизвикот за предвидување на расплетот, на новиот заплет во сеопштиот заплет, ќе го слушнеме по уште една пауза за реклама. И влегуваме во завршницата на вечерашната топ тема и мораме да се обидеме да предвидуваме или да прогнозираме. Ордановски, кои се вашите очекувања, што е она што ќе се случува? Веќе е најавено дека во понеделник. Никој не исклучува дека таа седница може да биде свикана и вечер во јутро кај нас работите брго и се менуваат. Меѓутоа, сега за сега, седницата на која што треба да бидат констатирани оставките на министрите на ДУИ е свикана за во понеделник. Што потоа? Па ја мислам, ја не можам да ви кажам. Да сублимирам. Да, значи ја немам кристална топка да ви кажам. Ај да ви кажам, тие детали многу не ме интересираат, искрено бидам. Затоа ќе ви кажам дека јас мислам дека процесот ќе остане во институциите, дека ќе се води, дека тој ќе има некаков исход од кој не е исклучено никој да биде супер задоволен, значи да биде тоа еден избалансиран резултат со кој на крај ќе биде прифатлив за сите, дека паралелно на тоа, без разлика што се случува, специјалното јавно обвинителство во Македонија ќе работи наредните 10 години, бидејќи толку ќе има работа, и ќе си работи работата, дали имала изборна кампања или избори, дека тоа нема врска, дека и понатаму ДУИ во овој период ќе остане свесна за својата позиција дека не ја одговара да доди на избори кои што ќе ги бойкотира опозицијата, бидејќи тоа ја доведува во една неодржлива ситуација.
и дека конечно е прашање дали може да има избори на кои сите освен ВМРО ДПМН ќе кажат одиме на избори. На крајот на криштата тоа може и да се случи, меѓутоа ќе биде сосема без вези. Сефер, бетонирање на 5 јуни, широка коалиција или сите други опции по пат? Дуи веќе, бидејќи спомна, нема да биде веќе конструктивната партија која што ќе игра по некаков налог на меѓународната заедница или пак ќе демонстрира конструктивност во политичката ситуација. Таа ќе го подржи предлогот за распуштање на собранието. На избори сметам дека Македонија оди без разлика што условите не се до крај реализирани за демократски праведни избори на 5 јуни. Опозицијата исто така мислам дека нема да има маневарски простор да не учествува на таквите избори и предпоставувам дека како резултат на ова што го вели Сашо дека нема да има задоволни од процесот пред изборите, исто така нема да има задоволни од изборите, бидејќи нема да има доминантни политички партии кои што ќе освојат власта и како резултат на тоа ќе имаме широка влада. Кога не ставаш во опозиција да бидеме прогнозери, ова ти е прогноза да боли. Да заокружиме, бидејќи најлоше во ваквите. Ако ќе ти дојдеме во емисијата и ќе ги пуштиш... Не, сега ќе го прашаме на крај он што предвиди. Не, и ќе ги пуштиш ваквите изјави на мојата и на Саша и на Кате и ќе кажеме која била вистинската. Најлошето во вакви анализи е да завршат сепак со на времето, ќе покажа. Затоа, Кате, бетонирање 5 јуни, широка коалиција, некоја друга мегиопција. Се надевам само дека нема процесот да се излее од институциите по улици. Тоа ми е примерна надеж. А дали ќе има избори на 5 јуни и дали до тогаш нешто од тие елементарни минимум услови ќе бидат исполнети, веќе не е ни важно, бидејќи мислам дека тие избори, дури и сите да ги прифатат и сите да отидат на избори на 5 јуни, тие нема ништо суштински да решат во Македонија. Процесите се излезени надвор, тоа го тврди и партијата што е во власта, ако таа тоа го тврди, тогаш кој е мојот оптимизам како граѓанин надвор од тие процеси внатре, да го тврдам спротивното. Значи, како дуи ќе го врати, ако дуи не успеале како партија на власт, да помогнат институциите да се ја задржат контролата на она што им е оригинерна надлежност, тогаш како тие партии ќе ни ја обезбедат утре и днината развојот на државава реформите, тоа е посебно прашање. Затоа од тој аспект сум песимист. Значи, може и да се случи сите додатни избори од немајкаде, од што мора, од што веќе нема одложување, тоа нема ништо да реши. Ви благодарам на сите. За крај само по едно блиц прашање, бидејќи е 1 април, Ордановски. Во кого би сакале да се маскирате денеска или во чија кожа не би сакале да бидете? Па, реално не би сакал да бидам во кожата, да речеме, на неколку од овие првенци политички по партиите. А секој што онака биде... за оддишка. За оддишка Супермен, малце да леташ наоколу, да згоре да ги гледаш вака се на дистанца сите овие бравки под тебе. Тоа мислам би ми одговарало. Само не е јасно да можам со оваа тежина да полетам тоа исто тоа се. Па добро, Супермен може се не. Значи, ова е можеби еден од ретките настани кога луѓето би прифатиле да не бидат во кожата на властодршите, инаку да бидеш во власт, знаем, сладко е. Мислам дека во кожата на Никола Груевски тешко е да се биде, и на неговиот братич Сашо Мјалков, и на господина Фехмети му е тешко. Би било интересно да се биде, значи, во улога на Бејли, бидејќи нели има некој кој што ја контролира салето кучиштата да се види од ридот како функционираат институциите и од ридот и тоа под ридот што има и така натам тоа што не го знаеме. Кате, кажете прво како ќе ви се маскирам. О, не очекував дека ќе ми возвратите. Па мора да очекуваш со ваква прашање. Ајде сепак си давам ќе ти препуштам да ја заокружиш емисијава со твој одговор. Имам дилема. Дали тоа да биде Диоген, да се маскирам во Диоген,
да земам свеќе и да барам човек некаде да најдам, или луѓе, повеќе што подобро, или едноставно да се маскирам во шумарот и барам еден ден да можам се да разбркам. Одлично. Ви благодарам на сите што вечерва бевте мои гости. Почитувани, тоа беше се во вечерашната топ тема. Останете со програмите на Телма, а еве во најава е Жежок понеделник, па и верувам атрактивна тема, топ тема повторно во понеделник. Довидување.